во однос на тоа дали ќе имаме контрасанкции, очекувам дека ќе имаме. И тоа не дека така, да речеме, произволно го кажувам ова, има основа за такво нешто. При санкциите во 2014 година, кога западните земји, пред се Европската унија, САД, Норвешка и Канада ги поставија на Руската Федерација, во определен временски период, Руската Федерација направи контрасанкции на овие земји. Така да, секогаш кога добиваат санкции од некоја земја, во овој случај и од нашата, ќе следат контрасанкции. Она што е важно е да видиме каков е обемот, каков ќе биде обемот. Убеден сум дека ќе има, но дали ќе бидат во 100% или ќе бидат, да кажам, насочени кон определена гранка, во овој момент мислам дека никој не може да го каже тоа. Каде најмногу ќе се почувствува загубите? Најмногу ќе ги почувствува примарниот земјоделец, доколку има санкции, контрасанкции од нивна страна на нашиот извоз на земјоделски производи, дефинитивно ќе го почувствуваат луѓето од земјоделието, бидејќи тие комплетно се посветени на таа работа, зависат од производството и од продажбата на своите производи. Се надевам дека нема да биде таков ефектот, но, пак ќе кажам, треба да почекаме да видиме. Вообичаено, фармацевската индустрија, зборувам производството на лекови, не би требало да добијат санкции.